8 дена помина, не се појавија ниту мајсторите, ниту инвеститорот на дивоградбата кај Мавровка. Го нема звукот од алатите на мајсторите, но ги нема ниту машините со кои што требаше, заклучно со денешниот ден, да се урне започнатото. Инвеститорот остана фантом за институциите, кои сега се на потекот како тој што гради, не се пријави сам, иако беше трагано по него и преку весник. За таа цел, градоначалникот Висар Ганио и Советот, за оваа и за други дивоградби планираат да потрошат најмалку 1 милион евра за намена, демолирање згради и собирање шут. Телма се обиде да стапи во контакт со градоначалникот на Чаир, кој денес остана недостапен, но тој уште предходно на пресконференција најави дека по истекување на рокот од 8 дена ингеренциите се кај неговата општина. Немаме ниту информации од општинските служби, уште колку други дивоградби има во Чаир. Освен општината, по инвеститорот во меѓувреме трага и обвинителството. Полицијата го проверила катастарот под предпоставка дека преку собствениците на парцелата ќе се најде инвеститорот. Таму нема промени на собствениците на парцелите, а локалот Фонтана изгори уште во месец мај. Во првата недела на јули никна дивоградбата која што нема начин како да биде легализирана. Какви било дозволи и документи во корист на инвеститорот, може самиот тој да побара откако местото ќе се врати во првобитната состојба.